Денес се одбележува Светскиот ден на волонтерите. Мотото „Можеме заедно преку волонтирање“. Денес светот и ние, активистите на Социјалдемократската младина на Македонија од Битола, се заблагодаруваме на младите волонтери од Општинската организација на Црвен крст Битола за пожртвуваниот ангажман во текот на целата година. Година во која и светот и тие не знае со што се соочуваат. Година во која уште еднаш ги тестираа своите граници и во која уште еднаш покажаа дека за волонтирањето, за добрината нема граници. Затоа волонтерите со своето однесување биле и остануваат пример за Социјалдемократската младина на Македонија. Изминатите месеци, како што се разбеснуваше пандемијата од COVID-19, така и волонтерите се најдуваа на фронтот на медицинската, општествената и социјалната грижа за граѓаните, пред се од ранливите категории. Светот и земјава уште еднаш ги обиколија наслови за заслугите на овие волонтери. За нивниот ангажман во обезбедување на медицинска грижа, за пазарење за соседи од ризични категории или за посета на повозрасни членови на заедницата, и тоа само за да проверат дали се добро. Тоа и многу повеќе, да се прави тивко, ненаметливо, а за некого и незабележително, е професионалноста на младите волонтери од Црвен крст Битола. И затоа, во името на Форумот на жени на Социјалдемократскиот сојуз од Битола, ви се поклонувам и ви велам благодарам за храброста, за емпатијата и за одговорноста. Ви благодарам за човечноста. Спојот на младоста и искуството секогаш и секаде е рецепт за успех. Особено во ова кризно време, пензионерите, посебно оние кои живеат сами, кои немаат помош од своите блиски или соседи, најголемата поддршка ја добиваат токму од младите волонтери од Црвениот крст. Нивната помош изминатите месеци за многу возрасни членови на нашето општество буквално значи живот. Младите волонтери покажаа по кој знае кој пат дека заедно можеме преку волонтирање. Можеме и живот да спасиме и да помогнеме и да пренебрегнеме. Форумот на пензионери на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Битола ви се заблагодарува за се што правите за нас пензионерите. Денес го одбележуваме 5 декември, Светски ден на волонтерите. Би сакала неизмерно да се заблагодарам на сите волонтери од Општинската организација на Црвен крст за се она што направија за општинската организација, за се она што направија и што помогнаја онаму каде што беше потребно. Се заблагодарувам и на сите помагатели на општинската организација и би сакала следната година да бидиме сите заедно, да се прегрнеме, да се гушниме, да славиме во по едно поинакво време, меѓутоа секогаш да останеме на нивото на задачата.